Дополнителни ковид рестрикции за празниците ќе нема, изјави денес Венко Филипче на веројатно последната пресконференција за новинарите како министер за здравство. Па за сега не се планираат никакви дополнителни рестриктивни мерки во однос на тоа што е сега. Сметаме дека ова што е сега препорака и во однос на излез и влез во земјата, тоа е да се бара целосна вакцинација или ПЦР тестирање или таа потврда за прележан ковид е сосем доволна. Во однос на прашањето дали од функцијата заминува задоволен на сработеното и на што посебно е горд, Филипче изјави. Горд сум што имавме одлична соработка и координација во едни од најтешките периоди во историјата на државата. За жал не снајде пандемија во целиот свет и кај нас. Ме прави горд тоа што успеавме со голема помош на премиерот Зоран Заев, благодарение на неговото разбирање за важноста на прашањето, да инвестираме близу 30 милиони евра во изминативе 4 години за да се зголемат примањата на здравствените работници. И сега платите заедно со дежурствата се практично некаде скоро дуплирани во однос на тоа што беа во 2017 година. Тоа што обезбедивме оригинални лекови, тоа што укинавме паралелниот увоз на лекови, тоа што не оставивме ниту еден пациент со ретка болест без соодветен лек, тоа што се реновираа навистина многу здравствени установи, сето тоа ме прави горд. Венко Филипче за министер за здравство беше избран во владата на Зоран Заев во 2017 година.